Виничкото шумско стопанство лани исекло 20.000 метри кубни дрва за огрев, од планирани над 30.000. Ова го покажува годинешниот извештај за работа на шумското стопанство Плачковица, надлежно за стопанисување и сеча на огревно дрво на територијата на општина Виница. Во исто време, согласно законските обврски, пошумени се 8 хектари. Извештајот на шумското стопанство покажува дека лани на подрачјето на општина Виница не се регистрирани ниту еден шумски пожар и нема предизвикано материјална штета по овој основ. Сепак, кај дел од боровите насади е констатирано присуство на така наречена борова гасеница, која е во поголеми количини и е закана за овој вид на дрвна маса. За низиното присуство се известени надлежните структури во Министерството за земјоделство, окаде се очекуваат мерки за сузбивање на штетникот. Останатите штетници, карактеристични за шумите, се во помали количини и опасност од поголеми штети поради нив нема. Инаку, на територијата на Виница има вкупно 25.000 хектари шума, која е во надлежност на претпријатието. Од нив 9700 хектари се високостеблести насади, 8800 нискостеблести, 955 хектари се шумски култури, 3100 шумско земјиште, а 2200 хектари приватни шуми.